Драмскиот театар од 3 до 8 октомври по втор пат угости театри од целиот регион во рамките на неговиот ред како член на Регионалната унија на театри Рута да биде домакин на фестивалот. Тој се одржа по 16-ти пат, а го отвори Министерката за култура и се обрати веде директорката на Драмски. Ви благодарам што преку еден од најсилните медиуми во уметноста, а тоа е театарот, го подигнавте и го одржувате мостот наречен Рута. Во природата на театарските работници е да творат ни широки културни простори во кои ќе можат да се докажуваат, да се компарираат и да соработуваат. На фестивалот беа прикажани 6 представи, работени според класични и современи текстови, избрани и поставени со цел ангажирано да прозвучат и да поттикнат на размислување. Еден пресек на вкупните театарски состојби на просторите на поранешна Југославија. Фестивалот го отворија домакините од Драмски со премиерната изведба на представата «Фирма», со која воедно започна новата сезона во театарот. Представата е работена по текст на современиот германски драматичар Роланд Шимелфеник во режија на Нела Витошевич. Идејата беше да прикажеме еден суров корпоративен свет кој што е огледало на капиталистичкото општество преку конфликтни релации на 6 карактери кои се тркаат да стигнат до врвот на хиерархиската пирамида, и во таа трка со времето, во таа трка до целта, тие на некој начин се губат себе си и го губат својот социјален живот. Поетиката на Шимелфеник е распослана низ диалози и монолошки интроспекции. Овие луѓе се борат со својата празнотија, а од друга страна се трудат да се сватат самите себе си, знаете, малце подобро. Направена како камерна, низ дејство што се одвива во прозирна коцка, како метафора за ринг за гладиаторски борби, представата низ играта на актерите ја доловува тегобноста, клаустрофобичната атмосфера, но и абсурдот и трагикомичноста во која се наоѓаат ликовите. Концептот да се игра фирма за по 90 гледачи, за актерите беше најголем предизвик. Да се тргнеме од она наша игра театарска и малце поише да влеземе во таа филмска артикулација на работите, затоа што таа игра е нешто што ќе донесе таа субтилност на секојдневното живење што се обидуваме да го представиме. Но клучниот проблем со овој театарски чин беа неразработените сцени со главната алатка на актерите пинг-понг топчињата кои си ги подаваат, со нив се гаѓаат или преку нив е доловена енергијата и меѓусебните емоции на карактерите, а не знаеме од каде дошле. Остварувањата на машкиот дел од актерската екипа не беа на потребното ниво, зашто не исцртаа карактери, а напати говореа тивко, друг пат пренагласено. Втората фестивалска вечер на Рута помина во знакот на Декамерон, која режисерот Дејан Пројковски ја постави како црногорско-српска копродукција според збирката новели од Джовани Бокачо. Приказните напишани од него во 14. век, како отпор на животот пред наездата на чумата во Фиренца, низ играта и кореографијата на актерите се читаат како коментар на актуелната стварност. Повлековме една паралела со изминатите неколку години, со времето на короната, со затвореноста, со оттуѓувањето, и се обидовме да навлеземе во тој свет на Декамерон и на Бокачо, каде што всушност главната тема е човековата слобода, меѓутоа личната слобода. Действието тече низ фрагментарна драматургија со контрапункт меѓу сцените на животот и смртта.
Bolest po sebi ograničava ljudsku slobodu, dogme, sve vrste dogme, političke, religiozne, ograničavaju ljudsku slobodu, a ovo je komad koji pokušava da se pomalo pobuni i da bude na planu dokazivanja ljudskog dostojanstva. Трансформирајки се, 13 актери играат повеќе улоги, а акцентот е на емоциите од кои потекнува мизансценот. Тражио се шпиц, емоције, шпиц и едне и друге, така да е то мене било интересантно. Декамерон е работена како копродукција меѓу Градскиот театар од Подгорица, Народниот театар од Ниш и фестивалот Барски летопис. Заиста еден процес кој е драгоцен за нас као глумце, јер смо учили едни од других, допуњавали се, променили енергију, што е јако битно. Кон македонскиот тим во представата партиципираат Марија Пупучевска, која креираше спој на ренесансни и современи костими, Валентин Светозарев, како подписник на сценографијата со бројна знаковност во деталите, а сугестивна со многу емоции и музика, напише Горан Трајковски. Но представата не врати 10 до 15 години наназад, што се однесува до режисерските решенија кои Пројковски ги применува овдека. Нивната известност и повторливост фрлаат сенка над овој спектакл, во кој квалитетната актерска игра на екипата е единствената светла точка. На таа светлина и пркосат и режираните илустрации во одредени сцени. Обие покосила црна смрт. Нора или Куќа на куклите, првата феминистичка драма од 19. век на Хенрик Ибзен, ја видовме во постановка на Градскиот театар од Лјубљана во режија на Нела Витошевич на третата фестивалска вечерна рута. Со тоа заврши првиот дел од програмата со представи во режији на домашни уметници, но тематски продолжи промислувањето на слободата како човеково право, овој пат во фокус на борбата за женски права. По Охридско лето, Нора, која одлично помина и во словенечкиот културен простор, стигна на проследба пред скопската публика за да порача дека борбата продолжува. Она што нас не беше важно во представата, беше да прозбориме за индивидуалната слобода, за тоа дека таа не може да се зема здраво за готово и дека во современ контекст е нешто кое што треба константно да се освојува, константно да се бориме за неа. Исто така психолошките процеси кои што една индивидуа ги поминува за да дојде до таа индивидуална слобода. Приказната е пренесена преку спој на класичниот и современиот мултимедијален израз со скратени и додадени пасоси и со ракурс на сеќавањата на Нора за минатото. Од идиличниот почеток на бракот со три деца до незиното непрепознаено жртвување за и од сопругот до крајниот исход. Ја и Нела смо биле поставлени пред изазов како се с њом соочити на тај начин да биде интересантна и за данашни луѓе. Наиме била е препуна дугих пасуса кои указују на тоа у којем веку е била написана, а данас имамо неке друге врсте концентрацију. Прича треба да биде директнија некако. Јер смо ми тежили томе да та жена коју гледамо на сцени сада, данас, овде, да се могу идентификувати и жене у публици со њом, да нема тих неких атрибута кои би е везали за 19. век. А носителката на главната улога, Ајда Смрекар, е исклучително задоволна од соработката со нашата режисерка Витошевич. Увек е спремна за различите ставове и тоа било јако битно кад смо радили. На проекат дошла е јако спремна, знала е све словеначки реплике на памет. Оваа представа остава несекојдневен впечаток со до детал прецизно креираните и мајсторски одиграни улоги од актерите по Станиславски. А меѓу нив сепак се издвои Матеј Пуц во улогата на Торвалд, сопругот на Нора. Оваа психолошка драма е впечатлива и по модерно и елегантно дизајнираниот дом на хероината, што е сценографско решение на Урша Видиц. Накратко, Нора успеа да не освои и покрај проследувањето од 15-тиот ред во салонот. Откуд ти оди?
На ред дојде и Син, представа на камерниот театар 55 од Сараево во режија на Дино Мустафич, одиграна на четвртата вечер на фестивалот Рута. Работена како дел од трилогијата на Флориан Зелер, еден од најпоставуваните драмски автори во Европа денес, представата за тема ги има последиците врз потомците од дисфункционалните семејства во распад. У конкретном случају на Сина, кој због свих тих околности у, значи, у свом пубертетском добу, кој е некако, знамо сви, најосетливије у одрастању, созревању људског бића, постаје врло конфузан, постаје интровертан, постаје суицидалан и потпуно дезориентиран у савременом друштву. Статистика у Босни и Херцеговини да у последњих, не знам, десетак година је од 100% склопљених бракова, 70% заврши разводом. Дакле, нешто што је основна ћелија људског друштва се једноставно гаси. И ми смо хтели истражити зашто је то тако. Главната улога на синот Николас му е доверена на младиот актер Давор Голубович. Тој вели дека лесно нашол клуч за влез во улогата. Било е едноставније из тог угла што сам ја имао 17 година. Некад и могао сам прилике да се присетим неког свог искуства из тих година. У томе ми е било лакше. И покрај тоа што главниот фокус на режисерот Мустафич е во разработката на улогите, актерите покажаа стилски разлики во играта, а напати и претивко ги говореа репликите, но отворајки простор за јасен прием на действието. Со исклучок на Джана Пиньо во епизодната улога на макејата на Николас, која играше прецизно натуралистички. Не знам шта ми се то дешава. Уште една представа која тематски го промислува распадот на општеството преку дезинтеграцијата на семејството и тоа по широкото е Самрак на боговите, прикажана на петата фестивалска вечер. Ја постави неодамна починатиот режисер Јагош Маркович според филмот на Висконти во драматизација на Ивор Мартинич, а со неа на рута се представи Белградскиот драмски театар. Представата ја следи бескруполозната борба за власт на семејството Ашенбек во услови на подем на фашизмот во Германија. Из прочитот на Маркович за подемот на нацизмот стигнуваме до дијагнозата за светот денес. Ние тај нацизам и фашизам нека тамо ствар која некад постојала, он је ту, крије се негде и само чека кад ће да испливава. Испливава повремено, поготово на овим нашим просторима. Ми не доносимо одговор овом предстојам, него постављамо питање где је то човечанство отишло данас. И дали се ишта променило, дали смо ишта научили од тих грозних ствари 33. 34. па надаље. Сећам се кад смо почели те пробе да сам имала осјећај као да се неко црно мастило шири по мени, као неко зло да лагано ме освоја. Тако да је то било врло узнемиравајуће. Изведбата на Самрак на боговите во Скопје беше прва по смртта на режисерот Марковиќ. Стално е говорио, волите своју децу, то е тема ове представе. Јер када се деца не негују и када се не воле и када не водимо рачуна о њима и када им не покланјамо пажњу, онда не можемо да причамо о новом добу и о новом времену и о некој будућности. Исидора Симеоновиќ го толкува ликот на момчето Мартин, еден од двата сина кои не го продолжуваат семејниот бизнис. Једног неволеног, несваќеног, запуштеног, а уједно и размаженог младића, што е една врло опасна комбинација, тако да се у њему на неки начин прелама и слама сво то, цел тај механизам зла. Сепак, Самрак на боговите не предизвика особени емоции, зашто недостасува длабинско истражување и предавање на улогите од страна на актерите, а и доминацијата на музиката на Вагнер се доживува како неуспешно покритие за режисерските пропусти околу потребата да се постигне сугестивност во играта поради стравот и несигурноста од наближувањето на злото.
а последиците кои војните ги оставаат врз учесниците се темата на копродукцијата Отело, со која шестата и последна вечерна рута се представија театарот Улисис од Хрватска и воениот театар Сартар. Шекспировата трагедија преку современиот прочит на украинката Оксана Дмитриева фрла светлина врз посттравматскиот синдром кај воените ветерани, прикажан низ односот меѓу маварскиот капетан Отело и неговиот поручник Јаго. Тој е неки оквир представе која е измеѓу Касарне и Лудници, можда визуелно. Така да смо сви заражени тим вирусом, и мушкарци, и жене, и сви се боримо са истим проблемом, с тим што е овде еден брат на друг, другом пробуди ПТСП кроз љубовта. Заматениот ум на Јаго е клучен за убиството што ќе го направи Отело над саканата Дездемона, за да потоа и самиот си пресуди. Оксана једном споменула ту једну реченицу за Јага: ко знам како је убијати у рату, али још не знам како је убијати у миру. Из тог PTSP-а који он носи, он не зна да функционише у миру. Он је изгубио адреналин који је имао у рату. И сад мора, он јесте, првенствено је одузето му је нешто што он мисли да му припада, то је велика неправда над њим, и прави интриге. Оваа представа плени со спојот на младоста и искуството, свежината која напати допира преку хуморот и енергичноста и прецизноста, свойствени за драмската игра и кореографираните парчиња. Незаборавни ќе останат креациите на Ермин Браво како Отело, Албан Укај во улогата на Јаго и Јана Марија Брджанович како Дездемона. Накратко, во сведениот сценски простор видовме добар пример за Шекспир, наш современик, како што вели Јан Кот. Со две репрезентативни од шест прикажани представи, фестивалското членство одлучи следното издание на Рута да остане ревијално, но предлозите на театрите да поминат селекција. Се договоривме дека ќе бидеме во можност да ги погледнеме представите кои што ни се нудат за гостување и согласно виденото да одлучиме кои ќе биде гости. Иако на Рута во регионот ги има, на 16-тото издание во Драмски немаше тргалезни маси, а беа најавени. Оваа година од разни причини на барање на екипите не се одржуваа округлите маси, но од следната година секако. Регионалната унија на театри делува од 2019 година, формирана за комуникација и соработка меѓу театарските уметници од регионот, таа е спас од изолацијата по распадот на поранешна Југославија и унапредување на заедничкиот културен простор во делот на театарот. Драго нам е да сме дел Руте и да су позориште со простора Стара Југославија наравно повезана поново и да култура и уметност, оно што нас је увек испајало и оно у чему смо увек умели да будемо препуни и инспирације и љубави према људској врсти, према заједничком животу и све да важно. Мислим да нам је циљ и задатак да се повезујемо, да интегрирамо. Па ево, рећи ћу то баш и за Руту, мислим да је важен фестивал, мислим да је важно да гостујемо једни ко других, мислим да је важно да сарађујемо заједно. И зато ми је јако драго да сам ту и неко дуго времена ја волим гостовати у Македонију. Иако постоје структуре унутар власти или унутар система позоришног који не прихватају тај фестивал, и не дају му доволно пажње. Мислим да, независно од тога, види се по проданим картама колико е то значајно за само средину. Да би едноставно те културолошке разлике, а и единствености или обште
istosti mogli da predstavimo jedni drugima i da bi, nadam se, krunisali sa jednom velikom koprodukcijom koja bi trebala se desi 2025. godine, gdje će učestvovati svih šest zemalja članica Rute i svih šest pozorišta. Oko te koprodukcije trebate znati da to da se spoji šest različitih kuća u jednu predstavu, to će biti sigurno veliki produkcijski izazov i totalni rizik i istovremeno totalni trijumf ako nam uspe. Ovo je poruka Ministarstvu kulture Makedonije. Imate sjajne glumce, sjajne pisce, sjajne umjetnike. Pomozite svoje kazalište. Со нови предизвици на хоризонтот, Рута го продолжува својот пат кон следната дестинација кон крајот на годината во Белградскиот драмски театар.